Ротари како организација широм светот обстојува веќе 105 години. Не била организација со политичка позадина, не зависела од ниту една држава или суверенитет, но организацијата работела со цел подобрување на условите во државите. За организацијата не било предизвик само последната светска економска криза, тие во континуитет работеле. Иако во Битола имаше веќе еден ротари клуб, потребата се јавила за отворање на уште еден со цел по успешна мисија. Разлика измеѓу ова два клуба, колку сам ја данас имал прилике да видим, ќер ми смо имали... Разликата меѓу овие два клуба, колку што имав можност денеска да видам, бидејќи имавме и седница на управниот одбор по Пладнево, е дека Ротари клубот Широк Сокак има многу млади луѓе и мислам дека тоа е доста добро. Добра млада сила како и овој клуб кој веќе постоеше. Не се квалификуваме како стари. Односно први кои сте имали, као и остали клубови, не држимо да смо баш стари. Смета дека за брзо ќе помине оваа економска криза, но тие веќе подолго се соочувале со криза на морал, луѓе кои не се грижат за другите луѓе или средината во која живеат. Во моментов Ротари броел 1,5 милион ротаријанци широм светот, што се е потребно за да се стане член на Ротари. Ми смо една велика породица. Ние лако учи у ту породицу. Затоа што е потребно да сте определени. Ние сме едно големо семејство, не е лесно да се влезе во тоа семејство. Потребно е за тоа да сте одредени од самото раѓање. Морате да имате одредено воспитување, знаење и волја да им помагате на другите луѓе. Кога еднаш ќе станете член на тоа семејство, тогаш вие имате големи можности, бидејќи во секој ротари клуб постојат лидери кои ја носат својата класификација. Тоа значи дека од 26-27 милијади клубови во светот ќе можете да го пронајдете оној кој ви треба. Да од 26-27 хиляда клубова широм света, ви ќете у сваком клубу моќи да најдете онога кој вам треба. Инсистираат на квалитет, затоа и двата клуба во Битола имале квалитетен кадар и соработката меѓу нив ќе се надополнувала. Соработка помеѓу двата клуба секако дека ќе има. Соработката е почната со тоа што стариот ротари клуб е спонзор клуб, така наречен спонзор клуб, значи тој го формира новиот ротари клуб, такви се правилата. Уште во првиот проект на новиот ротари клуб, значи ротари клуб Битола Широк Сокак, стариот клуб, ротари клуб Битола, учествува со донација вредна 62 000 денари за поддршка на нивниот прв проект за подобрување на условите на живење на децата во градинките во Битола. Играчки, детски паркови во рамки на градинките и надвор од нив била идејата за помош. И оно зашто ќе бидат наменети средствата и од оваа хуманитарна вечер, но и од средниот период, ќе биде акцијата за подобрување на условите за престој на децата во сите 8 градинки во Битола, детски градинки во Битола, кои што сметаме дека нема задоволителни услови за поминување на денот и од тој аспект со една широка акција во која ќе може да се вклучат и граѓаните, исто поздвениците, но пред се ние ротаријанците, ќе дадеме полн придонес во подобрување на животот на децата. Ротари веќе 10 години се борела со детската парализа, а веќе следната година ќе ја избришеле оваа болест како непостоечка, зашто лекот бил пронајден преку нивни проект. Работеле на описменување на неписмените и обезбедување чиста вода со цел намалување на смртноста поради нечиста вода во некои земји од светот.